како вчера да беше, пред 35 години започна Истибанското здравоживо во Истибања на ден Петков ден. Само еден ден, за две години, три години, фестивалот беше регионален, републички, сојузен на тогашно ниво, па балкански, и за кратко време стана голем меѓународен фолклорен фестивал, врвен на овие простори и на балканските простори и на широко во светот. Сега фестивалот е и во календарите на светските организации при УНЕСКО, ЦИОФ и ИОФ, и навистина горди сме со овој наш фестивал, горди сме со Китка, горди сме со нашата општина Виница. Добра ви вечер и добре дојдовте на 35-тото јубилејно издание Истибанско здравоживо 2020-то господово лето. Иако во поспецифични услови, спазувајќи ги протоколите за COVID-19, сепак, наместо една недела, ова финале настап само на македонски групи, од нашата држава Македонија, од сите делови на Македонија, со староградски фолклор, со автентичен фолклор и сето тоа, значи, според правилата, со ограничен број на учесници. Изминатите денови, сигурно сте следеле, почнавме со промоција на ново аудио CD од 20 точки од ансамблот Китка, потоа имавме три вечери, онлайн фестивалски вечери, со 34 ансамбли од сите континенти, освен од Австралија. А ќе со мене согласите, во Австралија фолклорот е одамна изумен, значи имавме од Јужна Америка, од Северна Америка, од Европскиот континент, од Африканскиот и од Азијскиот континент, континент на нашите онлайн фестивалски вечери. Уште еднаш, добре дојдовте и бидете ми живи и здрави. Со посебно задоволство го поздравувам председателот на Македонската асоциација СОФАМ ЦИОФ на Македонија, господинот Антонио Димитровски, кој го поканувам сите вас да ве поздрави овде на сцената. Драги граѓани на општина Виница, наши македонци, од името на ЦИОФ, СОФАМ на Македонија, при поздравниот говор сакам прво да кажам два-три збора за самиот фестивал и луѓето што се заслужни за ова што вечерава го гледаме. И во предходните пет фестивалски вечери, било тоа да се онлайн или еве вака во живо, ама во многу тешки услови, од супер објективни околности, меѓутоа морам да кажам дека во се може и се да биде, и во вакви најтешки услови на коронавирусот нашата и светска фолклорна федерација и фолклорот и фолклористите се едни од основните чинители да покажиме дека обстојуваме и во овие најтешки услови. Тоа е вечерашното 35-то издание на фестивалот Истибанско здравоживо, на фестивалот кој што значи прочуеност на македонскиот фолклор, но и на општината Виница, ни сите меридијани на земјината топка. Кога сум овде, морам да кажам дека националната секција на светската ЦИОФ федерација е во постапка, веќе е започната оваа година, можеше и уште оваа година да биде, но точно поради коронавирусот се одложени главните конференции во живо за 2021 година. И овде можам да кажам
дека во 2021 година Истибанското здравоживо како фолклорен фестивал ќе биде рангиран на највисокиот ранг на фестивали во светот. Поздрав и благодарност до градоначалникот на Виница. Меѓутоа, за ова да биде вака како што е овие 35 години и дај Боже уште долго време напред, морам од името на управниот одбор на Софам Циов, национална секција на Македонија, да му оддадам големо признание на Стојко Митковски, директор на фестивалот, без кој ова денес не ќе беше ни ние овде ќе бевме, а нити ќе имаше ваква презентација и во вакви тешки услови на фолклорот на Македонија. Уште еднаш благодарам на сите и примете ги сите честитки за ова што денес и на предходните 5 дена се случуваше на фестивалот Истибанско здравоживо од име на Сојузот на фолклорни ансамбли на Македонија, ЦИОФ националната секција. Благодарам. Му благодариме на председателот на Софам ЦИОФ на Македонија за што не удостои да биде вечер овде со нас. А фестивалот не може да биде фестивал ако нема генерален покровител. Генерален покровител традиционално е Општина Виница, Советот на Општина Виница со градоначалникот Ивица Димитров. Затоа го повикувам овде на сцената за да ве поздрави сите вас. Но пред тоа да поздравиме државната химна на Македонија. Почитувани присутни, почитувани гости, почитувани учесници. Добродојдовте на 35-то издание на Меѓународниот фолклорен фестивал Истибанско здравоживо. Ми представува особено чест и задоволство што и оваа година главен покровител на овој фестивал е Општина Виница, како подпомогнато страна на Министерството за култура и влюбениците од нашата општина во фолклорот. И оваа година, како и останатите години, имаме учесници, меѓутоа за прв пат имаме учесници само од нашата држава. Сите знаеме зошто тоа е така. Тоа е поради пандемијата COVID-19, меѓутоа благодарение на фолклорниот ансамбл Китка од Истибане, кој што исто така има јубилеја, тоа е 45 години, и влюбениците во фолклорот од нашата општина смогнавме сили да го организираме овој фестивал по сите протоколи токму овде во нашиот град. Сакам да ве поздравам уште еднаш, да ви посакам пријатен престој во нашиот град и да ги проследиме шареколикоста на фолклорот токму овде во Виница од сите краеви на нашата држава. Ви благодарам и проследете ја програмата во наредниот час и половина.
Како и што кажа градоначалникот, фолклорниот ансамбл годинава одбележува голем убав јубилеј 45 години од своето основање. Најнапред некако домаќини да го проследиме настапот на нашиот вокално-инструментален состав и нашето женско вокално трио. Thank you.
се провикна Шар планина, ја дочула Плачковица. Познатото тетовско пење, имате чест вечерва да го проследите со триото Гавровски од Тетово. Тие ќе ни изведат песните «Пролетеле два врана гаврана», «Озула и да два во семени», «Кумицка мајка Султана» и «Многу ми те фалат, Лено». Еден аплоз за нашите пријатели фолклористи од Тетово, триото Гавровски. Set babo, adramo.
Že ti kupam parožnike da si ukraseno, leno je leno, kogoče galeno, je leno, rojno vino medeno, je leno, rojno vino medeno. Селото Дедино ни доаѓа фолклорниот ансамбл Цветови. Значи, ни доаѓа женско вокално трио, ќе ни исполнат две песни, такои ми се на Лелејка Лелееши Джорденска песна и една жетварска песна, а солистот на Гајда ќе изведе неколку ора од Радовишкиот крај. Солистот на Гајда, Трајчев Славчо. Аплоз за Цветови од Дедино, а Цветови се дел од Китката. Joe!